Добар ден! Ве поздравувам и денеска на почетокот од Фактор здравје, вашата здрава навика. Здравите навики и здравото обслужување и превенцијата на сето она што не обкружува и е актуелно, секако дека е во фокусот на нашето и ваше внимание, а така ќе биде и денеска. Ве поканувам да соработувате со нас со Фактор здравје во продолжение, а пред да ви ја представам гостинката, првата доза на информации ќе бидат презентирани во рубриката «Истражувањето докажа». Денешниот ден во светски рамки се одбележува како светски ден на лицата кои што работат со здравата исхрана, односно диететичарите. Токму затоа вишокот на телесна тежина и тоа како представува голем медицински и естетски проблем, и во тој контекст сакам уште еднаш да ве потсетам во име на Липодиет центарот од Скопје, доколку имате таков проблем, бесплатно пред се да се советувате и да го решите со протоколот на исхрана базиран на аминокиселини. 070-535-033 е телефонскиот број на овој Липодиет центар од Скопје, кој што се наоѓа во центарот на градот спроти поранешен Макдоналдс. Сакам да подсетам дека токму кон оваа тема ќе се навратиме во текот на следната седмица во Фактор здравје, а уште еднаш бесплатно можете таму да се советувате и да побарате помош за намалување и трајно решавање на проблемот со вишокот телесна тежина на 070-535-033. Уште еден светски ден денеска ќе одбележиме во Фактор здравје во контекст на она што утре ќе се случува и ќе се одбележи во светот, а тоа е 12 март, кој што е прогласен за светски ден на бубрезите. Овој или овие всушност како парен орган бубрезите се едни од петте највитални и најзначени органи во човековиот организам, и токму затоа денеска преку темата бубрежна слабост ќе ја доближиме оваа тема, но и ќе дадеме аспекти на она што е најважно, а тоа е превенцијата на оваа состојба која што може да доведе до крајна или терминална фаза на откажување на бубрезите. За сите овие детали денеска во Фактор здравје ќе разговараме со професор доктор Билјана Герасимовска, субспециалист нефролог од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Професорке, добар ден, добро дојдовте. Како се чувствувате? Одлично. Благодарам за вашето присуство денеска во емисијата. Предлагам да ги видиме блокот реклами, пауза по која што ве поканувам и вие да соработувате и да ставите прашање во Фактор здравје. Уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам добре дојде и убаво чувство во текот на продолжението од Фактор здравје, внимание кое што денеска ќе ви го посветиме преку темата бубрежна слабост. 609-1924 и 609-1925 се двете можности и двете телефонски линии кои што ви овозможуваат директен контакт со нас. Подсетувам дека оваа тема ќе ја третираме и ќе ја обработиме преку разговорот со професор доктор Билјана Герасимовска, субспециалист нефролог, која што својата научна дејност се извршува на медицински од факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, а практичната или клиничката дејност во матичната установа, јавна здравствена установа, Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Професорке, пред да ги објасниме аспектите на темата денеска, да дадеме акцент и поенти на утрешниот ден, кој што е светски ден на бубрезите, зошто се одржува и какви активности се преземаат? Меѓународната здружение на нефролози го прогласи 12 март како светски ден на бубрегот со цел да се зголеми свесноста за бубрежните заболувања, и овогодишната тема е од превенција до детекција со цел за се порано откривање, односно особено внимание кај луѓето кои што имаат зголемен ризик од бубрежни заболувања, за да ги превземат сите мерки со кои што ќе се спречи настанокот на заболувањето и на тамошните компликации. Овде пред се алудираме на оние кои што имаат генетска предиспозиција или оптовареност, она што го носат нели во себе, и дополнително што како превенција треба, еве од прва рака, од ваше искуство и препорака да се направи? Алудираме не само на оние кои што имаат фамилијарни заболувања, туку и на лицата кои имаат хипертензија и диабет, бидејќи се смета дека прогресијата на бројките на лица кои што ги имаат овие заболувања ќе биде огромна во наредните 10-20 години. Тие се првите најчести причини зошто се јавува хроничната бубрежна болест, и целта е, доколку е можно, да се спречи хипертензијата и
и диабетот, односно да се регулираат на соодветен начин, со тоа би се спречило и настанувањето на хроничната бубрежна болест. Исто така, лицата кои имаат предиспозиција с големен ризик, не само за бубрежни заболувања, туку и лицата кои имаат с големен ризик за диабет и хипертензија и кардиоваскуларни болести, треба да бидат свесни и што е можно порано да започнат со здрав начин на живот, со редовни лекарски контроли, за да се избегне она што ние за жал го гледаме на клиниката, а тоа е стигнување во терминалната фаза на бубрежна болест, во која е задолжително лекување со хемодијализа, перитонеална дијализа или она што е најдобро е трансплантација на бубрег. Меѓутоа, раното откривање, превенцијата се еден чекор наназад и придонесуваат многу повеќе за квалитетот на живот. Бидејќи превенцијата ни е во фокусот на вниманието, она што треба да го земеме во предвид е фактот дека кога зборуваме за срцевата слабост има две страни, би рекол, акутна и хронична фаза, но пред да ги објасните и да ги кажете аспектите кои се тие фази кои што водат од акутна до хронична, бидејќи преку ноќ не се стигнува нели до крајна терминална фаза на болеста. Она од што се многу често изненадени пациентите кои доаѓаат на клиниката кои не знаеле дека имале бубрежна болест е дека тие едноставно немале никаква болка, не чувствувале болка во бубрезите, немале речиси никакви симптоми. Меѓутоа, доколку се прават редовни контроли, барем еднаш годишно оние задолжителни контроли кои што е потребно, би можело, ако се работи за хронична бубрежна болест, навреме да се открие и во некој случај задоволително да се лекува или да се спречи прогресијата. За жал, има случаи кои што се со акутно бубрежно заболување, кои што прогредираат, кои понатаму продолжуваат во хронична бубрежна болест, кај кои не може да се модифицира таквото продолжување од акутно во хронично. Меѓутоа, затоа велам, навременото појавување кај лекар би можел да помогне во таквите ситуации. Да, дури и асимптоматски, како што рековте, без болка често или некоја пати, друга клиничка манифестација. Често пати асимптоматски, бројките кои што ги гледаме, лабораториските вредности се значајни. Меѓутоа, хроничната бубрежна болест има пет фази. Така што во првите фази, доколку во првата, втората, третата фаза не се открие, веќе во четвртата и петата фаза тие стануваат најчесто симптоматски. Да, и она што е важно, нема враќање на почетно ниво за жал, туку целта е сигурно да се стопира или прогресијата да се забави на болеста. Во моментот кога болеста се открива дури во почетните фази, веќе 50% од бубрежното ткиво е уништено, што значи дека иако бројката вредноста на серумскиот креатинин и на уреа е малку над нормала, веќе се работи за значително оштетување на ткивото. Да, ќе продолжиме понатаму, веќе имаме јавување на линија. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господја? Имам прашање за професорката. Добро. Имено сум оперирана од карцином на дојка. Добре. И имам примено 8 циклуси хемотерапија. Тоа е последната хемотерапија заврши во јануари минатата година. Добре. Што значи околу година и 2 месеци сум без хемотерапија. И без прегледа на абдоменски на ехо, бубрезите ми беа во ред. Меѓутоа, пред 2 недели ми се откриени 2 цисти на едниот бубрег. Би сакала да ми кажете ваше мислење колку е тоа опасно, со оглед на тоа што мојата мајка почина од карцином на бубрег. Дали ова доволно, професорке? Како да. Податок? Благодарам. И дали следното јавување е на линија? Добар ден. Доколку не ве поканувам повторно да се јавите, кој е вашиот коментар и мислење за господјата? Во случај кога постои предходно малигна болест, која што била третирана со хемотерапија, она што ние пред се го гледаме е дали заради хемотерапија и невнесување на течности има пораст на серумскиот креатинин, кој што постепено, но прогресивно се зголемува. Значи, тоа е она што првично го гледаме. И второстепено е во некој случај кога има директен притисок механички заради постоење на тумор, се зголемува обемот на бубрегот со застој на мокрача. Во таквите случаи постои итност на реагирање. Постоењето на цисти најчесто е сосема случаен попатен наод, кој што не зборува за некое постоење на нешто дополнително патолошко. Меѓутоа, се разбира, типот на цистите би требало убаво да се погледнат на ехо и евентуално ако се потребни дополнителни испитувања. Тоа може да го назначи интернистот, може да го назначи нефрологот, дали видот на цистата бара дополнителни имиджинг техники, односно дополнителна визуализација. Да. Најчесто со самото ехо ние можеме да процениме.
Во голем број случаи се работи за дегенеративни цисти кои не прават проблем. Но сепак, видот, големината, растот на цистата, поставеността, сето тоа би требало да го процени најдобро нефролог. Да, благодарам за овој одговор. Уште едно јавување имаме. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме и вас одлично, господине. Поставете го прашањето. Поздрав до докторката и до вас. Благодарам. Поздрав и до вас. Неколку години имам два пати кршено камен со ултразвук. Добро. Сега лабораториски креатинот ми е 109, а лекоцитите 5,6. Што треба да сторам? Дали е тоа слабост на бубрегот или пак не знам што да речам, што треба да направам, што треба да се лечам, треба негде да се јавам понатака. Да. Го свати професорката вашето прашање, благодарам. Имаме уште едно да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господине? Да, добар ден и за вас и за докторката. Имам едно прашање. Да, поставете го. Докторка, преди 10 дена бев во кардиологија. Имам зголемена аритмија. Добро. Констатирана е бубрежна слабост. Како можам да... На крајот, ви кажете да си ги проверите бубрежите, имате слабост. Како да дојдам до вас, никако нема термин. Добро. Благодарам за вашиот интерес и прашање. Сакате на првиот или вториот, господин? Да, може на првиот да одговорим. Да, слободно. Значи, за првиот гледач, бидејќи ви кажале дека вашиот серумски креатинин е 109 микромоли на литар, кое што во повеќето лаборатории е горна дозволена граница, предпоставувам дека вашиот матичен лекар, интернист, ви известил дека веројатно постои некакво почетно оштетување на бубрегот. Меѓутоа, за да ние зборуваме дали постои бубрежна слабост, треба да имаме податок дали најмалку 3 месеци серумскиот креатинин бил со повисоки вредности. Значи, за да разликуваме дали е тоа акутно или хронично, треба да се види динамиката, движењето на вредностите на серумскиот креатинин. Кршењето на каменот само по себе може во моментот да го зголеми серумскиот креатинин, но може понекогаш и да нема никакво влијание. Значи, зависи дали тој камен прави застој, обструкција на мокрачата или не. Во таквите ситуации, ако имате двоумење, е потребно да се следат повеќе пати вредностите на креатининот и доколку има сомнение дека има повисок креатинин, се прави пресметка на она што значи остаточна бубрежна функција. Според тоа, вашиот лекар, кога ќе го пресмета, ќе процени дали е потребно упатување на клиниката за нефрологија или може самиот матичен лекар да ве следи. И вториот господин што се јави? Да. Значи, честопати пациентите кои што се хоспитализирани на клиниката за кардиологија добиваат и други лабораториски наоди за кои не биле свесни. Предпоставувам дека овде исто серумскиот креатинин бил нешто повисок, но може би нема податоци дали предходно било во повисоки вредности или не. Секогаш ние на отпусните писма на било кој од клиниките упатуваме каде понатаму треба пациентот да се јави доколку има друга вредност која што отстапува. На клиниката за нефрологија може да се закаже термин или пак може да се дојде со приоритетен упат доколку се вредностите на креатининот повисоки и доколку има итност, така што е добро да се направи проценка дали е тоа моментална вредност или пак се работи за нешто кое што подолго време постои. Да, кажавте дека серумскиот креатинин всушност ако 3 месеци константно или постојано е во нагорна линија или во пораст на таа дозволена граница, тогаш се зборува за бубрежна слабост. Да, значи ние имаме малку повеќе дефиниции. Да, дополнително да ќе ве прашував тоа дали е потребно да се верификува оваа дијагноза како испитување или други начини на преглед. Имаме повеќе дефиниции кои што вклучуваат бубрежни абнормалности се нарекуваат. Тоа значи дека кога се работи за први степен на бубрежна слабост, може би воопшто серумскиот креатинин не е повисок, може би само во урината има наод кој што не е нормален. Тоа е најчесто присуство на белковини и присуство на крв на урина, во урината. Тоа бара дополнителни изследувања. Не мора секогаш да биде значајно патолошки наод, може би е моментално, но секогаш бара задолжително следење и дополнителни испитувања.
веќе од вториот стадиум на бубрежна болест постои повисок серумски креатинин. Ако тој серумски креатинин е повисок во период подолг од 3 месеци, веќе можеме да зборуваме за хронична бубрежна болест. Уште повеќе, ние не го гледаме само серумскиот креатинин, туку она што предходно спомнав, ја проценуваме остаточната бубрежна функција, преку калкулација, тоа се налекува гломеруларна филтрација, но она што е важно за пациентите е дека ние ги прашуваме која е нивната возраст, се разбира полот, го земаме предвид висина, тежина и според тоа пресметуваме колку бубрегот има понатаму функција, односно што можеме да очекуваме во наредните фази. Да, да го слушнеме и следното јавување во овој прв дел од Фактор Здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете со ваше прашање. Да, може да прашам професорката. Да. Значи, јас сум возрастна 65 години и два пати годишно добивам ешерихија. Милион ми е така вредноста и пијам Ситарал 10 дена и поминува. Сега исто ми се појави симптоми, ама имав 250.000, не беше милион, и тие од микробиологија ми рекоа со течности да пробам. Видам дека не може само со течности, матичната ме препиша само 5 дена Ситарали. Дали тие 5 дена ќе успеат да ја уништат или треба 10 да пијам? Тоа ме интересира, да не одам по доктори, пошто е ризично сега, нели? Да, благодарам за вашиот интерес. Професорке, уште едно јавување имаме во овој блок. Добар ден. Добар ден. Да. Ме интересира докторката да ми одговори. Не сум баш спрешна да го поставам баш прашањето, но тегот сопруг се јави проблем со бубрезите. Значи, добре, имаше оттеченост по целото тело и отидохме да правихме испитувања, се јавија 2 плюса. Односно, тој серумскиот креатинин му е 13,45. Добро. Му дадоа терапија, рече докторот, додека не се отстрани вишокот на течности и не ослабе 7-8 килограми, не можеме да рачунаме дека ќе бива подобрување, посебно во делот на притисокот, затоа што во тој период имаше многу висок притисок, 250 имаше со 110. Добро, благодарам и за вашето прашање. Останете со Фактор Здравје, ќе продолжиме по блокот реклами. Со професор доктор Билјана Герасимовска, субспециалист нефролог, денеска зборуваме на тема бубрежна слабост, а уште еднаш повикот до вас важи да ни се јавите и поставите прашање доколку имате интерес, а директно да подсетам за господинот што се јави предходно и сите вие кои што имате интерес, професор Билјана Герасимовска ви стои на располагање во јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза од Скопје, и професорке, како што рековте, со приоритетен упат може да дојдат до вас дури и да нема редовни термини. Да дадеме коментар на гледачите кои што се јавија предходно. Да. Драго ми е првата гледачка што го постави прашањето во однос на уринарните инфекции, бидејќи тука има едно значајно поместување во однос на пристапот на лекување. Значи, заради зголемениот ризик од антимикробна резистенција и појавата на се повеќе резистентни типови на бактерии, се препорачува што е можно пократко лекување. Заради тоа, препораката на докторката, предпоставувам која што ја лекува пациентката, била дека е доволно 5 дена да се даде антибиотската терапија. Доколку инфекциите се повторуваат повеќе од 3 пати годишно, тогаш се смета за рецидивантни инфекции, во тој случај е потребна подолготрајна, но со многу помала доза антимикробна терапија. Во овој случај, како што беше наведен, би требало да е сосема доволно да за 5 дена да се добие. Бидејќи два пати спомена во годината се повторува, така, господјата. Така, да. Значи тоа не е пречесто и би требало да има сосема добар одговор. Исто така е значајно и тоа е добро да го знаат пациентите дека не во секој случај треба да се даде антимикробна терапија, односно антибиотска терапија, кога има позитивен наод на уринокултура, тоа се прави само ако тие имаат значајни симптоми. Видејќи се смета дека бактеријата може да биде присутна во мокрачата, да не прави никакви проблеми кај пациентот. Тоа е за првото прашање, додека за второто прашање, морам да кажам дека има секогаш поврзаност со задршката на течности во организмот и повисокиот крвен притисок. Веќе гледачката спомена дека вредности за сопругот 250 има, со 110. Да, вредности на притисок. Крвниот притисок кој што е исклучително висок, и спомна уште еден податок дека во мокрачата има присуство на протеини. Тоа треба да се провери дали е точно и ние правиме мерење на протеинурија во тек на 24 часа за да се види дали е тоа навистина поврзано со некакви бубрежни случувања. Ако е така, тогаш треба да се упати на клиниката за нефрологија. Во секој случај
Обично првиот предизвик е да се нормализира крвниот притисок и да се намали течноста преку давање на терапија за измокрување, односно диуретска терапија. Така што бидејќи се работи за посложен случај, секако советите на лекарот треба да се послушаат, да се следат и доколку е потребно да се упатат на клиниката. Една од поинтите за кое што зборувавте, кажавте дека бубрежната слабост може да биде акутна и хронична и веќе во четвртата или петтата фаза е драматична или веќе клиничката слика е евидентна, иако во претходните фази тоа изостанува. Ме интересира кога ќе се појави таа клиничка слика, таа манифестација. Дали всушност бубрежната слабост значи само задршка на течности, туку и дополнително други функции се оневозможени и компроментирани можеби од бубрезите? Бубрезите се органи кои што имаат бројни функции, учествуваат и во создавањето и во подобрувањето, да речеме, на крвната слика, учествуваат во електролитната функција, учествуваат во исфрлувањето на течности, на сите отровни материи, значи имаат бројни функции, но не сите функции нивни откажуваат во подеднаков степен во зависност од степенот на бубрежната болест. Значи ние најчесто во првите фази сепак има некаква компензација, затоа велиме во напреднатите фази, во четвртиот и во петиот стадиум на бубрежна болест, може да се манифестираат со отоци, може да се манифестираат со една малаксаност, со бројни други компликации заради и тоа е целта да пациентите стигнат во време кога може сето тоа да се спречи или евентуално да се намали таа прогресија. Уште едно јавување имаме. Благодарам за разбирањето. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден уште еднаш. Добар ден. Да, добро дојдовте, господине. Јасна. Да, вие сте на ред. Јасна, окей. Да. Кое е вашето прашање? Најпрво да ве поздравам. Благодарам. Моето прашање се однесува, јас немам бубрежни заболувања, меѓутоа преку 20 години имам проблем со калкулуси, односно камчиња. Добра. Сум испробал, сум правил анализа, оксалати, алуминиум, урати, помешано е тоа нешто, така. Последните две години немам исфрлено, да скратам, немам исфрлено камен, меѓутоа, кога отидов на ЕКО, има многу камчиња и два се со големина од 1,5, одно 1,3 сантиметри. Односно 15-13. Предпоставувам барате коментари или мислење од професорката? Барам, да. Ако има некој лек или некоја терапија да се земе, да не ми се то повторува, да се некако спречи. Или понатака што да правам. Да, благодарам за вашиот интерес. Кој е вашиот коментар? Значи, создавањето на камчињата во бубрегот зависи најчесто од два фактори. Едниот е присуство на одредени материи во вишок и склоност за нивно преципитирање, односно на таложување. Има особи кои што имаат одредената таква склоност многу поизразена, понекогаш се вклучени и метаболни фактори, присуство на зголемено ниво на парат хормони, така натаму. Значи, сето тоа треба во проценката првично да се потврди или да се исклучи. Во веќе кога се тие присутни и настанати, оно што ние го гледаме е дали тие прават задршка на мокрача и го спречуваат оттекувањето на мокрачата, затоа што во таков случај тој застој може да ги оштети бубрезите. Значи, ние го проценуваме ризикот од оштетување и намалување на бубрежната функција. Доколку таков ризик е мал или го нема, не е задолжително одстранување на камчињата. Значи, прво пристапот, дали треба да биде интервентен или не, зависи од тоа каде се тие сместени, не е само големината, туку дали прават оштетување на бубрежната функција. Доколку тоа не е случај, тие може да останат во намука, значи, дешто се, само треба да се следат. Да. Да дадеме аспекти на терапевскиот пристап во однос на бубрежната слабост, од една страна, ако тоа се открие во таа почетна прва, втора или трета фаза, и ако е веќе во некоја напредната четврта и петта фаза, што како модалитети на терапија се нудат? Значи, доколку се работи за првите фази на бубрежна болест, значи прва, во најпрвата фаза, каде што има само промени во мокрачата без промени во серумскиот креатинин, задолжително треба да се направи добар диагностички пристап за да се види за каков тип на заболување се работи. Ако се работи за заболувања кои што се автоимуни, гломерулонефритис и така натаму, во тој случај се прави, да речеме, бубрежна биопсија и се одредува со терапија како би можело да се модифицира понатака болест. Има посебни лекови кои се имуносупресивни и се даваат или евентуално може да се следи состојбата без потреба од некаква имуносупресивна терапија. Кога веќе се работи за повисок креатинин или намален клиранс, како што ние тоа го кажуваме,
следењето на состојбата зависи од тоа дали се работи за брза прогресија или бавна прогресија. Значи, кога се работи за една бавна прогресија, прво треба да се влијае на фактори на кои што може, кои може да се модифицираат. Значи, ако се работи за диабет, задолжителна добра гликорегулација, значи гликемијата да биде во границите на нормала и не само вредноста да биде добра на поединечниот, поединечната вредност и она што го ние велиме тромесечно одредување, односно гликозилираниот хемоглобин А1С, туку е потребно да има и помалку варијабилност во однос на вредностите на гликемијата. Доколку се работи за пациенти со хипертензија, идеално би било да вредностите на крвниот притисок бидат под 140-90, односно ако пациентот веќе има и белковини во мокрачата, уште и пониско ниво до 130-90. Значи, сите оние фактори на кои можеме да влијаеме, кои може да се модифицираат, треба да се земат под контрола или во една рамка. Да. Да. Задолжително престанок на пушење, намален днес на алкохол, одржување на здрава телесна тежина, зголемена физичка активност, сето тоа е фактор кој што може да ја намали прогресијата на бубрежната болест и е добро да се започне уште во првиот момент кога ќе се постави диагнозата, например, на диабет или на хипертензија, затоа што со тоа се намалува ризикот и за настанување на хронична бубрежна болест и за натамошни компликации. Да. Особено сакам да нагласам дека пациентите кои веќе имаат хронична бубрежна болест имаат 6 пати поголем ризик од кардиоваскуларни случувања, значи од миокарден инфаркт и од мозочен инсулт, така што често пати тие може би и нема да стигнат до фазата на хемодијализа заради сите овие други компликации и зголемен морталитет. Или акутни некои случувања кои што може да се случат. И најмалку, она што го споменавме, а не толку помалку важно, односно најважно е пиењето течности, односно водата, тука пред се алудирам. Сигурно ќе се согласите. Да. Пиењето течности се препорачува да, прво, пред се кај здрави луѓе, да биде во зависност од тоа и колку измокрува пациентот и дополнително уште најмалку 700 мл течност. И во првите фази на бубрежната болест исто така се препорачува, меѓутоа со внимание, затоа што доколку пациентот веќе има отоци, тука треба да биде малку по намален днесот на течност. Да. Да, благодарам. Уште две јавувања ќе вклучиме во фактор здравје. Добар ден до првото. Дали сте на линија? Добар ден. Ало? Ало, добар ден, господине. Добар ден. Да. Поздрав до емисијата, поздрав Благодарам. До гостинката. Поздрав и до вас. Кој е вашето прашање? Имам едно прашање. Последните месеци во анализите на крвта откриено е зголемување на креатининот околу 150 и уреата околу 11,4. Бев на интернист, направив снимање, снимки на бубрезите, најдоа на едниот бубрек намалена големина. Добро. Други заболувања не открија ништо, немам некои проблеми, меѓутоа резултатите во анализите на крвта се загрижувачки, да речам, зголемени. Дали сето тоа треба да се следи понатаму, дали треба да се преземат некои конкретни мерки, ќе ве молам. Да, благодарам. И дали второто јавување во овој блог го имаме на линија? Добар ден. Да, Ало? Мислам дека го имате. Како да. Сте? Добар ден. Ве слушаме, господја. Да, задоволство е што сте со нас во друштво. Кое е вашето прашање? Па, всушност, имам два дела. Една е констатација, а друго па може да се нарече дека ќе биде и прашање. Убаво е и ја почитувам многу идејата што вашата ценета гостинка денеска, како да ги лечи по телефон, гледачите. Добро. Ало? Какви бубрежни слабо. Добро. Даваме совети пред се, препораки, тоа ни е целта и да ве упатиме, доколку имате интерес каде да се обратите. И кое е вашето прашање, дали сте на линија? Доколку не ве поканувам повторно да се јавите. Професорке, кој е вашиот одговор за господинот? Дали понатаму треба изследување? Да, задолжително треба следење пред се на состојбата. Вредностите се нешто над нормалата. Повторно велам, ние пресметуваме колку е остаточната бубрежна функција, меѓутоа потребно е следење во еден подолг временски период. Доколку нема знаци дека болеста брзо напредува, тогаш се препорачуваат само контроли на одреден временски период и совети на кои работи треба да се обрне внимание, значи во наредниот период. Така што доколку нема брза прогресија, се разбира, треба да се внимава на крвниот притисок, на начинот на живот и
се препорачува само следење. Да, и оно што сакам да ве прашам пред уште еднаш да ги потенцираме превентивните аспекти, не само во однос на бубрежната слабост, туку и светскиот ден на бубрегот кој што утре се прославува, кога се случуваат тие компликации, односно за колку време, каква е прогнозата кај пациентите кои што завршуваат во терминална фаза на хемодијализа или евентуална трансплантација како индикација за спасување на живот. За жал нема точно време на кое што се предвидува дека ќе дојде до влошување до терминална фаза. За некои, кај некои пациенти тоа се случува побрзо, кај некои се случува побавно. Она што со сигурно знаеме е дека намалувањето на прогресијата може да биде понекогаш благодарение на чистите лекарски контроли, значи секако контролите и превземањето на мерки за подобрување на состојбата имаат влијание. Меѓутоа, времето на настанување понекогаш е доста долго, понекогаш може да биде во период од само неколку месеци, затоа што може да има повеќе фактори кои што ја влошуваат ситуацијата. Баш заради тоа е сега се поместува нивото на свесност на ниво на превенција и на детекција, а не само на спречување на компликации. Да, и она што не ве прашава, сигурно веќе низ разговорот го сфатија гледачите, но уште еднаш експлицитно да го објасниме дека бубрежната слабост може да се јави и унилатерално, односно билатерално, двата бубрега да бидат зафатени. Чисто пати, кога е само едниот бубрег засегнат, другиот, доколку е здрав, сигурно може да компензира, да, и може да уште еден долг период, понекогаш и целиот живот, ја превзема комплетната бубрежна функција без никакви проблеми. Компликации, проблеми. Меѓутоа, но ако се зависи, засегнати двата? Ако се засегнати двата, тогаш во зависност од самата причина, понекогаш велам побавно, некогаш побрзо, може да се стигне до петиот стадиум на бубрежна болест. Да, но се третираат и следат двата бубрега во тој случај. Да, дефинитивно. Да. Значи, особено ако се имунолошки промени, тие се секогаш на двата бубрега и исто така промените од диабет и од хипертензија се паралелно се, да, случува. И за крај, пред да ви се заблагодарам уште еднаш да го потенцираме уште утрешниот ден и дали ќе има некои активности со оглед на препораките заради коронавирусот или тоа се одложува? Заради препораките нема да има некаков друг тип, меѓутоа ова е начинот со кој што ние можеме да пренесеме за она што е важно, а тоа е свесноста за превенција, раната детекција и честите контроли. Тоа сакаме да апелираме, значи, до пациентите, до другите здравствени работници, до колегите и до сеопштата јавност, дека тоа навистина потребно за да се намали бројот на пациенти со крајните случувања. Да, и тоа спасува животи во крајна линија. Тоа така е и целта, за да бидат луѓето здрави и имаат квалитетен живот. Ви благодарам, професорке, за вашето присуство, за можноста да соработуваме повторно со вашата клиника и покана повторно да бидете дел од Фактор Здравје. Ви благодарам на поканата. Благодарам уште еднаш. Подсетувам дека професор доктор Билјана Герасимовска, специјалист, субспецијалист, извинувам, нефролог, ви стои на располагање во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Ви благодарам за вашето присуство и соработка и поздрав до нашето следно видување веќе утре овде со Фактор Здравје. До тогаш пријатно.